Van Bramotnik. Montillo de Baro, Sergio Enrique. Mnogo važen gol za nego peti. Novo izra... Sergio Baroš. Montillo de Baroš, Sergio Enrique, te carajo. Шире коментар на Витола Пелистер, сега во Еврофан работник. Монтирио де Барос, Серхио Енрике, атрактивен гол на португалецот. Летечкиот португалец дојде во Еврофан работник во Спортинг Лисабон. И втор пат по успешен. Маѓовски беше тоа. Контра на Еврофан работник. Градимир Чаневски, португалецот Серджио Барош. 13 Арсеновски Филип, 14 Танковски Марио. Убиствена контра. Матво два потези. Јавра благодарност на тренерот на Иван Марковски, на Еврофан работник се разбира. Екзибиција на... Серхио Енрике не го забележа тоа неговите соиграчи. Сега да, Чутура Давор. Охот Барјасича. Барослови. Погодува. Трета интервенција на Арсича. 27-17 за Охот. Yeah!
3, Metalurg 2, Bod Pomalko 8. Битовските фармацевти по 31 од гол. На последен гол Крстески за Барос. Тајковски може, може, не! Сепак. Ние дојде да видите на Еврофам работник. Проиграно Петровски Дарио. Се пребаци, голот е прашен, не го забележа тоа. Митја Караиванов. Серхио Барос е тука. Него деве... Thank you.
играчот за португалецот Монтирио де Баро Серхио Енрике, а тој тоа Јовановски Филип, 22 Јовановски Филип. Монтирио де Баро Серхио Енрике, кој изиде првиот седмелеса да превозе екипата на Еврофарм работни. Да продолжам со составот. 44 искусниот, 37 годишниот српски државец Чутура Давор, 26 Мајнов Лазов, 27 Петровски Дарио. Монтеиро де Баро Серхио Енрике, него прв гол, голгетерот на Еврофарм работник и воопшто на добрите стрелци во машката суперлига. Се разбира, мене симпатизери на Еврофарм работник. Монтеиро де Баро Серхио Енрике, три голови. Гол број 4 за португалецот. Работи. По друга одбрани. Монтеиро де Баро Серхио Енрике, така наречен суфрист, си поигра со трајковски огњен. А дојде во Еврофарм работник од Катар. На коментар со преку 60 настапи за српска репрезентација. Арсич игрок го прочита. Четврта одбрана. А во контра, брзоногиот португалец. Португалската стрела во редовите на Еврофарм работник. Негова шеста одбрана. Монтеиро де Баро Серхио Енрике. Монтеиро де Баро Серхио Енрике. Прекрасен лоп удар во негов стил. Летечкиот португалец на Еврофарм работник. Монтеиро де Баро Серхио Енрике. Осми гол. Голот Монтеиро де Баро Серхио Енрике. Него забележа тоа неговите су играчи. Сега да, Чутура Давор. Гол број 9 за португалецот. Монтеиро де Баро Серхио Енрике. Во цифрен број. Откаше паѓа. Син на починатата легенда на македонскиот ракомет нашиот сограѓанин Боро Чулевски. А Монтеиро де Баро Серхио Енрике не знае да промаши линијата од 7 метри. Негов 11-ти гол. Напад на Еврофарм работник со играч помал. Ашраф Адли. Прв екипата на Пејстер е Сенчанецот Златко Везенковски. Сега контра на Еврофарм работник. Партивата. Вешовски не успеал пронајде брзиот. Боријан Маджовски беше тоа. Контра на Еврофарм работник. Градимир Чаневски. Португалецот Серджио Барош мат во два потези. Како на почетокот Чулевски биеше над гол. Сега Серджио Барош против Кирил Колев. Прецизен португалецот. Чантурија Ревас постигна некој ден. Златко Везенковски во игра. 5-23-18. Серджио Барош по полувреме гол за Еврофарм работник.